Зоран Филипов, поранешен играч на фудбалскиот клуб Осогово, е новиот тренер во екипата. Тој доаѓа на местото на Крсте Крстев, кој си поднесе оставка на крајот од есенскиот дел од правенството. Со тоа, раководството на клубот реши голема дилема за која се размислуваше подолг период. Ова особено беше важно, бидејќи наскоро треба да започнат подготовките за продолжување на правенството и преземање на ангажманот околу тренинзите и физичко-тактичката подготвеност на играчите. Од управниот одбор на Кочанскиот фудбалски третолигаш потврдија дека договор со Филипов е постигнат и тој веќе ја презема работата со фудбалерите. На последниот состанок на управниот одбор се донесе одлука за нов шеф на стручниот штаб да биде назначен Зоран Филипов, познато фудбалско име во градот. Негов заменик ќе биде Кире Тодоровски, исто така поранешен играч на Осогово и брегалница од Делчево, спортски работник. Тренер на голманите ќе биде Лазар Балдазаров, легенда на кочанскиот фудбал, иако во постари години се уште е активен, така да е една голема благодарност за неговата работа. И во продолжението на правенството, екипата ќе настапува во истиот состав како во есенскиот дел. Богатинов рече дека се планира кондиционо-тактичката подготвеност на играчите да се подобрува на стадионот во Кочани. Подготовките треба да започнат на 30 јануари и за начинот на кој ќе течат ќе се договара заедно со новиот стручен штаб. Како ќе се одвијат еднаш или два пати дневно, ќе знаеме во текот на овие неколку денови, тоа ќе го побараме од тренерот Филипов, да видиме како ќе се одвијат. Засилување во моментот немаме, но немаме ни најава да некои од нашите фудбалери заменат, а сме во преговори со некои наши бивши фудбалери кои настапуваат во друг клуб, но нема уште ништо конкретно. Богатинов рече дека фудбалскиот клуб Осогово навреме ја уплатил и потребната сума на име котизација за учество во лигата, што исто така беше еден од проблемите во неколкуте изминати првенства. Освен тоа, проложен е и договорот за соработка со прволигашот Брегалница од Штип за користење на теренот на стадионот Никола Мантов, на кој штипјани и во пролетниот дел ќе настапуваат како домаќини.